Националниот демократски институт веќе подолго време работи на промоција на учеството на жените во политиката, поврзувајќи се со партнери од граѓанското општество и политичките партии. Жените во политичка улога придонесуваат на уникатен начин на функциите за кои се избрани, смета Сара Беди, програмски менаџер во организацијата. До сега имаше голем број истражувања на јавното мислење и од националните анкети се гледа дека поголемиот дел од граѓаните на Македонија не го сметаат полот како фактор при избор во гласањето. Таа објаснува дека постигнувањето на зголемена партиципација на жените во политичките процеси не е цел сама по себе, туку целта е да им се помогне на жените да соработуваат меѓупартиски. Дека тоа навистина се случува, во Македонија се уверивме при неодамнешната посета на подпредседателката на Собранието Рената Десковска од СДСМ и Нора Алити од Демократската унија за интеграција, кои дојдоа во Вашингтон по повод националниот молитвен појадок. Република Македонија од моментот на воведувањето на родовите квоти го подобри степенот на вклученост на жените во политиката, смета Рената Десковска, која вели дека се уште има простор за постигнување на целосна и полна афирмација на жените. Кога зборуваме за квоти кои што одредуваат една третина, секако тоа не е доволно. Во преговорите кога беа за изборниот законник, Социјалдемократскиот сојуз предлагаше да се зголеми квотата за учество на жените на 40%, што ќе овозможи повеќе жени да има во рамките на парламентот и секако и во локалните совети. Но за жал тоа не беше прифатено од другите политички партии и остана постојната квота. Нора Алити од Демократската унија за интеграција вели дека има простор за подобрување на застапеноста на жените, но мисли дека оваа тема не треба да остане исклучително женска. Мислам дека треба и мажите да зборуваат за тоа, бидејќи не е само математички логично да се има 50% жени, туку има и економска и политичка смисла и на крајот на краиштата придобивките од таа родова еднаквост во политиката би биле придобивки на целото општество. Националниот демократски институт го поддржува македонскиот женски парламентарен клуб кој има своја законодавна агенда и кој дал голем придонес во восстановената родова квота. Националниот демократски институт има своја програма за обука на жени лидери, а една од сесиите се одржа неодамна во Македонија. Работиме со 16 различни политички партии за да помогнеме во обуката на жените лидери на престојните избори. Неодамна имавме обука во Охрид со учество на 91 жена од 16 политички партии од целиот политички спектар, кои работеа на унапредување на своите лидерски вештини. Од институтот велат дека ги ставаат во функција сите расположиви ресурси за да помогнат што е можно повеќе жени да се најдат на избирачките листи на следниве избори во државата.